Там имам ти го броја, да, повели. Над 50 завршени средношколци само од Штип денеска се потпишаа на петицијата до Министерството за образование, со која бараат и оваа година да се запишат на некој од факултетите во земјава со положена училишна матура. Се собраа пред Центарот за култура каде што се вршат уписите на Штипскиот универзитет. Револтирани се што надлежните институции и нивните училишта не ги информирале за новините во законот, во кој што децидно стои дека на факултет се запишува само со положена државна матура, а не и со училишна. И мислиме дека праксата од минатите години би требало барем да важи уште оваа година, поради тоа што не бевме навремено информирани, и мислиме дека барем уште оваа година може некако да се најде начин да бидеме запишени ние на факултет, па од до година законот повторно да важи, бидејќи законот е на место и така треба ние се согласуваме со законот, но ненавремената информираност не спречува во тоа да полагаме за државна матура. Многу од студентите ќе почнат масовно да се иселуваат заради тоа што не можат да се запишат оваа година на факултет, и една година е многу долг период за чекање. На матурантите без положена државна матура денеска им се приклучи и представници од приватните студентски домови во Штип. Сметаат дека со почитувањето на оваа законска одредба, студентските домови во Штип нема да се пополнат. Повеќе од 50% децата немаат земено државна матура и имат проблем. Мора нешто Министерството да преземе. По ова година се пролонгира некој, по наредна година нека преземат некој по-конкретни мерки. И тоа проблем е стварно, доваѓат деца со родители, јавуват ни се родители, молим те преземите нешто. Ја не сум компетентен за тоа, и тоа што е до нас, ќе преземе нешто. Универзитетите се децидни дека законот за високо образование не можат да го прекрашат и затоа не ги примаат документите на матурантите без оценките од државната матура.